На третиот повикој што го објави Фондот за иновации и технолошки развој за стартап предпријатија, пристигнале вкупно 51 апликација. Реализацијата на проектите од првиот повик веќе е во завршна фаза. Станува збор за 16 проекти и поголемиот дел од нив веќе имаат лансирано производи. На вториот повик беа доделени средства за инструментот на комерцијализација на иновации. Проектите од вториот повик се на половина од нивната реализација и имплементација. Ова е трет повик кој што се објавува досега, меѓутоа прв оваа година. Се надеваме дека некаде до октомври месец, крај на октомври месец, ке се знаат и избраните проекти. Планираме да доделиме 15 грантови до 30 000 евра, што значи дека ќе има голема шанса да некои од овие апликации добија средства. Моментално по сектори најмногу има интерес од информатичките технологии. Вкупно 35 апликации доаѓа токму со вакво некој иновативно решение од оваа област. Меѓутоа, се повеќе има и апликации кои што доаѓаат од областта на земјоделие, образование, прехранбена индустрија, машинство. Така што има некаде десетина апликации кои што се 15, кои што се од различни други сектори. Со Фондот за иновации голем број на граѓани од Македонија за прв пат добија можност своите иновативни идеи да ги реализираат на соодветен начин. Радува фактот што покрај луѓето кои со години работат на некои истражување, се поголем број на млади се дел од овие иновативни идеи. Дел од нив студирале во странство и се враќаат во Македонија да реализираат својата идеја и да започнат бизнис. Честопати и ако е некој, да кажеме, експерт со многогодишно искуство, во тимот има млади луѓе и оние тимови кои што работат на проектите се притежно млади, па можам да кажам од 25 до 35 години е најчеста возраст. Тоа што ме радува е што имаме доста во едниот тим луѓе кои што се на постдок во странство, во нека област, се враќаат во земјата, почнуваат бизнес, што значи дека е одлична иницијатива за да луѓето останат во Македонија и да размислуваат за свој собствен бизнес. Голем број на граѓани ја посетуваат и канцеларијата на Фондот за иновации и технолошки развој, а според бројноста на апликациите и комплетноста на истите, може да се заклучи дека со секој нареден повик професионалноста и заинтересираноста расте.